Билансот на пациенти со ковид-19 во Струмица за 24 часа е три починати лица и 669 активни случаи. Синоќа на инфективното одделение починале две лица, а едниот пациент, откако му се влошила состојбата, веднаш бил транспортиран на една од клиниките во Скопје, но во пристигнувањето починал. Лекарите се загрижени за состојбата, велат дека од ден во ден станува сѐ поалармантно. Потполнети се сите легла, а седум пациенти се на кислородна поддршка. Имаме 74 пациенти. Од тие 34 се хоспитализирани во инфективно одделение, останатите се на домашно лекување. Значи, одат, се примат терапија и пак се одат дома. Мислам, доаѓаат и се одат дома. Вчера на клиниките пуштивме четири пациенти, од кои едната починала, за жал, таму, а тука кај нас на нашето одделение починаа двајца. Ветеното ново крило за дополнителни легла останува да чека подобри времиња. Гогов, како и многу пати досега, и денес коментира дека дури и да го отворат, ќе нема кој да ги види пациентите. Персонал нема. Немаме персонал доволно кој што ќе ги гледа пациентите таму, како доктори, така сестри и останат медицински персонал. И додека се најде решение околу персоналот, ќе доаѓаат лекари од другите болници на помош на своите струмички колеги. Не е ни малку мал бројот на пациентите кои што примаат терапија на дневната болница. Преадаптираниот простор во струмичката болница е преполн со пациенти секојдневно. Околу четириесетина секојдневно доаѓаат да ја примат својата терапија.